Добро вечер, почитувани слушатели, кои што се разбира и благослов Божи до сите оние кои што оваа вечер ќе ја слушаат емисијата Гласот на вистината. Почитувани слушатели, би сакал да ве поздравам во името на Господа и навистина мене ми е чест и радост, за да можеме заедно се разбира да се подучуваме или заедно да го изучуваме Божјото свето писмо. Нешто што е скапоцено, поточно кажано, нешто кое што нема цена. Затоа што Словото Господово навистина доаѓа од нашиот Господ и Спасител, кој е инспирирано, се разбира, преку Духот Свети. Почитувани слушатели, по милост Божја, уште една емисија можеме да ја имаме оваа вечер. Се разбира, слушајќи го зборот Божи, хранејќи се од него. Живееме како што сами знаете и гледате во последните времине каде што многу нешта се случуваат денеска во светот. Обкружени сме со беззаконија, со многу големи расипаности, многу нечесни работи и ред други работи, кои што денеска се случуваат на овој свет. Исто така да не зборуваме од аспект на економијата. Навистина, скапотијата расте, а се помалку има пари за живеачка. Но сепак, почитувани слушатели, кога ќе го читаме Словото Господово, ние само можеме да откриеме дека станува збор за последните времиња за кои што Господ Исус зборува. И не само што Господ Исус зборува, туку морам да ви кажам искрено, дека за сето тоа зборуваат и пророците, меѓутоа кога зборуваме дека зборуваат пророците, тоа значи дека Бог, кој е творител на небото и земјата, зборувал преку своите пророци за она што треба да стане скоро. Поточно, самиот Господ Бог преку пророците, па дури преку апостолот Јован, познатата старозаветна книга Данило, тие се ескатолошки книги кои зборуваат за иднината. Па дури ако видите, ќе видите дека самите псалми кои ги пишувал Давид или му се препишани на Давид, исто имаат 13 содржини и исто така зборуваат за ескатологијата. Има 150 псалми, но има 13 содржини и зборуваат за многу нешта, меѓутоа зборуваат исто така и за ескатологијата. Има пророчки псалми кои зборуваат за иднината. Има псалми кои зборуваат за Месијата и така натаму, и така натаму. Но покрај сето тоа, му благодариме на Господа, ете што можеме да бидеме здрави и живи, што можеме навистина да го проживееме секој еден ден. Верувајте ми дека секој еден ден е таа милост Божја која Бог ќе покажува за нас и таа милост Божја секојдневни капи над нашиот живот и над нашите најмили и најблиски. Зборуваме за Светото Писмо, исклучително зборуваме за Светото Писмо. Минатата година и оваа година отпочнавме со една таква подлога, каде ќе дадеме подлога, библиска подлога, со библиски потврди дека стварно Библијата е авторитетна и дека незин автор е самиот Господ и затоа е таа авторитетна, затоа Библијата е најактуелната книга, иако е можеби најстарата книга на овој свет. Но никој не сме да заборави дека Библијата е Божја книга. Библијата е книга во која што Бог ја изразува својата љубов кон својот народ и сепак неговиот совршен план за човекот. Затоа изборуваме за тоа нешто. Така да, во иднина, кога ќе зборуваме за различни теми, сепак ќе мораме да дојдеме до тоа, дека Библијата е Божи авторитет и дека оно што се зборува, а се зборува од писмото, дека тоа е така и не е по инаку. Затоа зборувам многу емисии по прашање на Светото Писмо. Зборуваме за Новиот Завет, поточно за 4 Евангелија, кои што имаат за цел или пак за задача да не го опишат Исус Христос. Всушност да го опишат неговиот живот, неговото раѓање, неговата дејност или
поточно кажано, неговата мисија. Кога ќе отвориме заедно во Лукиното Евангелие, кога ќе отвориме заедно во Лукиното Евангелие, ние можеме да прочитаме многу важна и многу битна работа. А тоа е дека неговата мисија започна од неговата 30-та година. Заедно можеме да отвориме во Лукиното Евангелие, како што кажав, 3-та глава, и ќе го читаме 23-тиот стих, се разбира. Значи, послание поточно Евангелие на Лука, ќе читаме поточно 3-та глава, 23-тиот стих. И еве таму се разбира што нам ни е запишано. Кога почна Исус да проповеда, имаше околу 30 години. Значи, од кога почна мисијата на Господ Исус Христос? Таа почна кога Исус наполни околу, не 30 години, сепак Библијата вели околу 30 години, тогаш почна неговата мисија. Во некој од наредните емисии ќе зборуваме зошто баш Исус почна од неговата 30-та година. И кога ќе го читаме Словото Господово, ќе откриеме за колкав период станува збор. Неговата мисија траеше 3,5 години и потоа тој си замина од онаа место од каде и дојде во овој свет. Значи Исус овде беше 33,5 години и си замина, се разбира, од овој свет. Но кога зборуваме за мисијата, неговата мисија почна од неговата 30-та година. Потоа за неговата смрт на крстот и за неговото триумфално воскресение. Кога зборуваме за трите евангелија, поточно за евангелијата Матеј, Марко и Лука, таму ни е опишано Божјето раѓање или раѓањето на Господ Исус Христос. И затоа овие евангелија се наречени синоптични или исти евангелија, затоа што отпочнуваат да зборуваат всушност за раѓањето на Месијата, за раѓањето на Исус Христос. Зборуваат од пророчката книга, која е запишана во Стариот Завет, од книгата се разбира на пророкот Исаија, затоа што пророкот Исаија најмногу зборувал тоа за Христовото доаѓање, за неговата мисија, но меѓутоа зборувал и за неговото раѓање на овој свет. Евангелието на Јован не го опишува раѓањето на Исус или на Спасителот, туку ја опишува неговата полнота на побожност и сила. Евангелието на Јован го опишува Исус како вечниот Логос или како вечното Слово кој има моќ да создава и дека преку него се разбира Библијата ни зборува дека се е создадено. Еве ќе прочитаме во првата книга на Мојсей, ќе отвориме заедно во првата книга на Мојсей, првата глава и ќе прочитаме 3 стихови. Значи, Евангелие поточно прва книга на Мојсей, Создание, првата глава од 1 до 3. Вели вака: во почетокот Бог ги создаде небото и земјата. Земјата беше неформана и пуста, и имаше темнина над бездната. И Духот Божи лебдееше над водата, и Бог рече: нека биде светлина, и се разбира, настана светлина. Потоа ќе отвориме во Евангелието на Јован, како што кажав, првата глава и ќе читаме од 1 па се до 10. И еве што ни вели Словото на нашиот Господ и Спасител. Вели вака: во почетокот беше Словото, или како што го опишавме моќното Слово, моќниот Логос кој има право и сила и моќ да создава или да креира. И тоа Слово создаде од она што ништо не беше, од она што ништо не постоеше, но Бог направи нешто да постои и нешто се разбира да има. Како? Преку неговото Слово, преку неговиот Логос кој има моќ и сила. И вели: во почетокот беше Словото, и Словото беше во Бога, и Бог беше Словото. Тоа во почетокот беше во Бог, и се стана преку Него, и без Него ништо не стана. Она што постана, во Него беше животот, и животот им беше светлина на луѓето.
Светлината свети во темнина и темнината не ја опфати. Имаше еден човек по име Јован, испратен од Бога. Тој дојде за сведоштво, да сведочи за светлината, да сите да поверуваат преку него. Тој не беше светлина, туку дојде да сведочи за светлината. Беше вистинска светлина, кој го осветлуваше секој човек што доаѓа во овој свет. Во свето беше и свето преку него постана, но свето се разбира не го позна. Еве како го отпочнува Евангелието, се разбира евангелистот Јован. Тој, како што кажав, не зборува за раѓањето на Исус, туку зборува, се разбира, за божеството и за моќта на Словото или на вечниот Логос. Што треба уште да знаеме за Евангелијата? Она што е многу битно и многу важно. Напоменавме дека тие самите се сведоци или очевидци. Како што писмата биле адресирани до некого, така и Евангелијата се адресирани до одредени личности или до некоја одредена локална црква. Или до некоја црква. Како, например, може да ни послужат црквите во Азија, тоа е всушност денешна Турција, кои што се опишани во книгата Откровение, но иста така може да ни послужи книгата на апостолите кој што ја пишува доктор Лука и ја посветува на Теофил. Еве ќе отвориме во книгата Откровение, значи книга Откровение, и ќе видиме што таму всушност ни е запишано. Ќе читаме од првата глава, книга Откровение, 4 стих ќе го прочитаме. И еве што вели Словото Господово. Јован до 7-те цркви, што се во Азија. Благодат вам и мир од оној кој бил и кој иде, и од 7-те духови кои се пред неговиот престол. Замислете си, од неговиот престол. Меѓутоа 4 стих вика до 7-те цркви. Понатаму ќе читаме од ова иста глава од 9 па се до 11 стих и се надевам дека ќе ни стане уште појасно. Јас, Јован, ваш брат и соучесник во скрбта и во царството и во трпението на Исус, бев на островот наречен Патмос, заради Словото Божјо и заради сведоштвото на Исус. Во Господовиот ден бев понесен во духот, зад себе чув сирен глас како од труба, кој велеше: Јас сум Алфа и Омега, прв и последен. Тоа што ќе го видиш, напиши го во книгата и испрати го до 7-те цркви што се во Азија, Ефес, Смирна, во Пергам и во Тиатир, Сард, Филаделфија и Лаодикеја. Еве како се во случајот адресирани, како што реков, писмата. Јас само сакам сега едноставно да ви дадам примери дека Евангелијата, посланијата, па дури книгата Дела на апостоли ни даваат за пример дека се адресирани или испратени, се разбира, до некого. Еве ќе отвориме во Дела апостоли првата глава и се разбира ќе го прочитаме првиот стих и ќе видиме што таму се разбира ни е запишено. Поточно ќе читаме прва глава од 1 па се до 3. Бидејќи мнозина се обидоа да пишуваат и да кажуваат за настаните што се случуваат меѓу нас, како што ние го предадоа оно што го уче од почетокот, кои беа очевидци, служители на Словото. Намислев јас откако испитав се од почеток да ти опишам поточно тебе, честити Теофиле. Читам од Лука, иако реков од Дела апостоли, читам Лука. Првата глава се разбира од 1 па се до 4. Меѓутоа, еве можеме да отвориме дури и во Дела апостоли и да видиме навистина до кого е адресирано или е адресирана таа книга. Дела апостоли, поточно Дела на Духот Свети. Но за тоа во некоја наредна прилика ќе можеме да зборуваме. Првиот стих вика: првата книга Теофиле ја напишав за се она што Исус го правеше, поучуваше од самиот почеток. Гледате како писмата
се разбира се адресирани до некого. Па дури еве, и овие книги кои што сега ги зедовме се адресирани. Кога ќе видиме 7-те цркви, кога зборуваме за 7-те цркви, тоа не значи дека не постоеле други цркви во Мала Азија, денешна Турција, но тие биле во една помала форма. Овие биле поголеми цркви и затоа се напишани. Поточно, Бог преку апостолот Јован Богослов адресира со една одредена, се разбира, порака. Ке зборуваме за првото евангелие, Леви наречен Матеј. Пораката им била наменета првенствено на читателите од еврејско потекло. Затоа се мисли дека и ова евангелие е напишано на арамејски или староеврејски јазик. Евангелието на Марко. Јован со прекар Марко. Овој бил ученик, се разбира, на апостолот Петар. Пораката им била наменета на христијаните кои биле во Рим. Се разбира, била испратена до римската црква. Сега ќе читаме за, како што кажав, за Евангелието на Јован. Пошто прочитавме за Лукиното Евангелие, меѓутоа ќе читаме за Евангелието на Јован. И еве што вели. Пораката им била наменета на нееврејските следбеници на Исус, особено на оние што се соочувале со доминација на тогашните филозофии. Тие проповедале дека спасението се здобива преку особено знаење и дека Исус е Бог, но не и човек. Можеби некој ќе рече дека текстовите на Евангелијата се разликуваат меѓу себе. Така, значи, можеби некој ќе рече дека тие се разликуваат меѓу себе. Јас тоа би го споредил со новинарски репортери. Замисли си 4 репортери од различни дневни вестници. Треба да опишат една иста случка. Дали извештајот ќе биде потполно ист? Секако дека нема. Секој новинар ќе го напише она што му се чинело дека е најважно. А сите 4 извештаи би представувале една целина. Така Евангелието означува една изворна целина, но ниедно не е одвиечно. Посланијата кои се наоѓаат во Новиот Завет биле пишувани од време на време. По потреба, апостолите преку тие посланија поучувале, предупредувале, советувале или укорувале. Посланијата настанале во текот на првиот век, на млада што туку основана христијанска црква, и ги требало многу практични совети. Во Новиот Завет само има една книга, исклучиво која е пророчка книга или пророчка по пророчка природа. И се вика Откровение, како што реков, ја пишува Јован Богослов, кој бил прогонет и однесен во островот Патмос, каде што ја пишува, се разбира, оваа книга. Видовме колку книги има Новиот Завет. Почитувани слушатели, Новиот Завет има 27 книги. Бископот Атанаси во Александрија прв ја нарекол оваа збирка од 27 канонско, модерно или меродавна збирка на книги. Така да околу 400 години редоследно на книгите во Библијата била одредена каноничноста. Библијата е единствена книга која е во состојба да даде одговори на прашањата кои луѓето ги поставуваат, истражуваат или ја бараат вистината. Што треба да направам за да се спасам? Библијата е напишена за богатите и за сиромасите, и за учените и за простите, и за поточно веселите и за тажните, за добрите и за лошите, за старите и за младите. Незиниот извор е непреслушен или не запирлив. Почитувани слушатели, тука оваа вечер сметам дека ќе завршиме емисијата, иако малку фазла ја одолговлековме оваа емисија, но верувам дека ќе биде навистина од голем благослов за да се добијат сите овие информации. Без да истражувате, без да барате. Поточно се имате на лагер. Се ви е дадено на лагер. Само треба да се слуша емисијата Гласот на вистината и да се проучува
Светото писмо. Дадени ви се секакви можни инструкции, секакви нешта кои ќе можат да ви помогнат. При самото проучување на Светото писмо, зошто така овде пишува? Само како пример сето ова го земам. Би сакал да ви посакам пријатна и убава, благословена вечер и се разбира Господ нека биде со сите вас. Пријатна вечер.